Почитувани представници на медиумите, благодарам за присуството. Целта на денешната пресконференција е да информирам јавноста за ставот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија врска со изборниот закон. Именно како што сите се веќе информирани, како што образложивме, се повлековме од работа во работната група која што формираше Министерството за правда и која имаше задача да го изготви предлог изборниот закон. Целта на повлекувањето од работата на групата за изборниот закон беше начинот на кој што власта го донесе новиот закон за влада. По кој што спротивно од сите досегашни пракси, а тоа е сега без консензус од опозицијата, го смени законот за влада, а со тоа го смени начинот на функционирање во сегашниот следен изборен циклус, кога и да биде тој, дали ќе бидат редовни или предвремени избори на пржинската влада, после што пржинската влада се укинува. Да ја потсетам јавноста, причина за воведувањето на пржинската влада пред 10 години, потоа повторно и во 2018 година, беше донесено со консензус. Тогаш и со присуство и активно учество и на меѓународната заедница, нашите стратешки партнери, Соединетите Американски држави и Европската Унија. И сега власта швајцарски, во ист таков како до пред 10 години, автократски манир и манир на режим, го смени законот за влада. Исто како што и сега во однос на изборниот закон, иако се повлековме и кажавме зашто се повлекуваме, продолжија да работат. Минатата недела стигна еден предлог, закон кој што очигледно не е прифатен од сите кои што учествувале во работата на работната група. Денеска и официјално законот е поднесен во собрание. И сакам да ви кажам нашите забелешки по многу сериозни точки, кои што сметам дека не се ниту европски, а не се ниту демократски. Што е само уште еден показател дека изборниот закон е само како изговор кажуван од страна на власта дека е важен и дека е битен, дека треба да се спроведе реформската агенда, која патем сега и во грејс периодот од една година не е ниту половина исполнета од страна на владата. Прво, се предлага електронско гласање на диаспората. Тоа значи без никаква проверка на луѓе кои што не знаеме, наши иселеници, каде се, кој ќе им го провери идентитетот. Едноставно пред компјутер ќе може да гласаат и тоа ќе има еднаква вредност како гласањето во татковината. Тоа отвара ризик за масовно и неконтролирано гласање. Исто како што беше тоа за време на владите на Никола Груевски. Тоа е еден систем кој што е многу опасен, кој што отвара врата за изборна манипулација и кражба од страна на оваа власт. Понатаму, не точно се кажува на кој начин тоа ќе се регулира, дотолку повеќе се укажува дека ова електронско гласање на диаспората треба со подзаконски акти да го утврди Државната изборна комисија, а не како што е редот да биде тоа утврдено со закон. Што е уште еден аргумент во прилог на тоа дека станува збор за иницијатива која што отвара врати за сериозна манипулација и стартна предност на власта од неколку пратеници, уште пред гласањето практично се спроведе во државата. Да резимирам во овој дел, апсолутно ништо ново. Нешто на што предупредувавме целиот изминат период, а тоа е дека оваа власт е автократска и воспостави режим веќе, а со ова и го потврдува тоа, само како уште еден сегмент буквално насекаде во државата. Понатаму, се уназадува почитувањето на тајноста на гласањето. Зошто? За разлика од досега, кога се смета за важечко ливче само доколку е заокружено бројчето пред името на кандидатот, односно партијата, сега се дозволува и поинакво означување на тоа за кој гласачот би гласал. Што ова значи и во што ова
отвара можност и врата за оваа власт. Да ве потсетам на разговорите во кои што еден поранешен функционер во владите на Никола Груевски го слушнавме како кажува: добро, тие гласачи нека заокружат со триаголник. Повторно контрола на изборниот процес, повторно воведување на режимот во овој контекст во делот на гласањето. Третата наша забелешка, исто така многу сериозна, приговорите во однос на избирачкиот процес да се важат, да се уважат и да се разгледуваат само доколку, според предлогот на новиот закон, влезат во записниците. Со што се намалува можноста на Државната изборна комисија да го разгледува целокупниот изборен материјал. Односно, ако некој партиски војник каже дека некој приговор не може да влезе во записникот, тоа да не може да се смета за соодветен приговор и да не е причина Државната изборна комисија да разгледува. Што е контрадикторен член, затоа што понатаму се вели дека може Државната изборна комисија да го разгледува целокупниот материјал, но оваа контрадикторност отвара простор мнозинството на власта во Државната изборна комисија да работи по нивно партиско убедување. Овие три забелешки, ќе повторам, не се ниту европски, ниту демократски. Изговор е дека власта сака да го донесе овој закон само за да ја реализира што повеќе реформската агенда. Тоа не е точно. Тие сака да воспостават режим, сака да си отворат врата, можности, инструменти да го контролираат и злоупотребат изборниот процес. Сакам да потенцирам на крајот, во делот на финансирањето. Немаме апсолутно никаква забелешка да парите кои што ги делат власта и опозицијата како соодветен процент, до сега 45-45, се намали во корист на помалите партии. И сметаме дека е тоа фер. Немаме никаква забелешка помалите партии да добијат поголемо финансирање. Но сметам дека овие забелешки и тоа како укажуваат на сето ова што го говорев до сега. Имајќи го сето ова предвид, ние овој закон во собранието ќе го блокираме. Ваков закон не сме ова собрание да донесе. Ќе го блокираме затоа што граѓаните заслужуваат да имаат фер, демократски изборен процес, а не вака контролиран како што Христијан Мицкоски тргнал да го споставува по примерот на неговиот ментор, очигледно идол Никола Груевски. Благодарам. Гледайте, замената на луѓе во ресорите, замената на различни имиња е нешто што е небитно. Тоа е замена на курто со мурто и ништо друго. Граѓаните нема да видат ама апсолутно никаков бенефит од оваа влада која што ја води Христијан Мицкоски. Се ќе биде статус-кво, односно квалитетот на живот на граѓаните ќе се намалува и во држава, посебно од септември, кога ќе почнат есенските месеци, ќе биде се потешко да се живее. Оваа реконструкција не е ништо друго освен едноставно континуитет на процесот кој што е започнат пред 2 години. Осиромашување на земјава, богатење на поединци, понатаму изолација, слепо црево на Балканот и во Европа, додека регионот оди напред и напредува. Благодарам.